ВМРО-ДПМНЕ нема никаква намера да влегува во широка коалиција доколку тоа му биде понудено, изјави денес претседателот на партијата Христијан Мицковски. ВМРО-ДПМНЕ прифаќа широка коалиција со народот. Тоа е единствената широка коалиција која што ВМРО-ДПМНЕ може да ја прифати, бидејќи ВМРО-ДПМНЕ е народна партија, партија од народот и само коалиција со народот, широка една таква коалиција доаѓа во пред. На прашањето како го коментира влезот на Алијансата во владеачкото коалициско друштво, Мицковски одговори. Зарем некој во Македонија, зарем некој во Македонија, човек, верува, па дури мислам и самите тие, верува дека за овие 10, 11 месеци може нешто да се направи и да тргне напред, односно да се подобри квалитетот на живот, стандардот на граѓаните, реформи структурни да се случат. Јас мислам дека дури ни тие самите не веруваат во тоа, па затоа јас со оваа нова коалиција ја повеќе поистоветувам со естрада, би рекол, политичка, во која што овие политичари кои што влегуваат во оваа естрадна владина коалиција имаат само исклучително една цел, а тоа е да задоволат неколкумина околу себе, да наместат уште неколку тендери за да можат да го плячкаат народот. Таму нема капацитет за реформа. Според Мицковски, во крајна мера и да не се случат предвремени парламентарни избори, за граѓаните нема да се случи ништо подобро. Сепак тој се надева дека некои пратеници од владеачкото мнозинство нема да го поддржат изгласувањето на новите министри, што според него би било вовед во парламентарни избори.